Кочанското училиште Љупчо Сантов ќе ја развива интелигенцијата кај учениците, односно ќе го поттикнува нејзиното правилно препознавање и користење. Ова е предвидено со проект во кој учествуваат претставници од Македонија, Турција, Италија и Португалија, а кој е финансиран од Еразмус Плюс програмата. Проектот ќе работи на осумте интелигенции кои што ги има човекот, секој човек во себе, односно според теоријата на Гарднер за мултипла интелигенција, секој човек во себе има осум интелигенции, од кои што некоја е поразвиена, некоја помалку развиена, соодветно на тие интелигенции има и стилови за учење. Доколку учениците ги откријат интелигенциите кои што ги поседуваат и стиловите за учење, ќе имаат голем успех во животот. Проектот предвидува две транснационални средби помеѓу координаторите и професорите од сите земји и три состаноци со ученици на кои што ќе има обуки од наведените теми. Проектот ќе трае две години, а во него ќе бидат вклучени учениците од прва и втора година.